Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Јас сум Наум Михајловски, генерален и креативен директор на Furious Avocado, независно студио за развој на игри на мобилни уреди, кое е формирано пред точно 4 години од мене, Марио Ампов, Иво Нешковиќ, Томи Џуровски, Боба Стојчевски и Дамјан Михаилов. Студиото веднаш по своето создавање ја издаде својата прва и мега хит игра TiDi, која до ден денес бележи повеќе од 200 милиони симнувања. Улогата на Furious Avocado во модерните движења на македонското општество се наметнува како пионерска во делот на развој на игри за мобилни уреди и веруваме дека ќе влијае како инспирација на генерациите кои допрво доаѓаат да тргнат по нашите чекори. Предизвици имаме секакви, секојдневни, понекогаш се поголеми, понекогаш се помали, но најбитното е дека се соочуваме со нив како тим кој работи беспрекорно, кој се почитува и кој секогаш знае да се сослуша, но најбитно е да си даде критика многу позитивна меѓу себе. Еден од најголемите предизвици во Македонија конкретно е тоа што немаме доволен избор на кадар и тој проблем го митигираме со тоа што пробуваме да обучуваме помлади професионалци и на тој начин да го дополнуваме кадарот што ни фали за идни проекти и предизвици што ни престојат во иднина. Македонија е најуникатна заради луѓето. Имаме доста топли луѓе кои многу лесно можеш да им пристапиш и се доста дружелюбиви и тоа е нешто што цел свет го бара. Мислам дека ние со тимот од Furious Avocado се наоѓаме, нели, во центарот на случувањата, во некој подем, нели, на создавање на гейминг индустрија кај нас во државата, заедно со уште неколку македонски студија. И мислам дека таа наша улога допринесува многу за понатамошниот развој на оваа индустрија во Македонија. Верувам во потенцијалот Македонија да расте и напредува, заради тоа што мислам дека доаѓаат нови млади генерации кои имаат многу повеќе пристап до информации и до нови технологии. И мислам дека треба да го искористат тоа како момент и да дејствуваат, да ги подобрат работите во оваа наша држава. Главни карактеристики што ги имаме, кои се битни за нашите резултати, мислам дека се љубовта и посветеноста кон она што го работиме, взаемната одговорност меѓу нас како колеги, учењето и адаптирањето, нели, на пазарот и на све она што се случува околу нас и секако креативност и експериментирањето без да имаме, нели, страв за неуспех.